Јас не сакам да правам договори во духот на ултиматуми. Ако сме партнери, треба и партнерски да се однесуваме. Очекувате разбирање за... Како што јас ги разбирам нив и ги почитувам за 107.000 освоени гласови, очекувам тие за 437.000 гласови да ги почитуваат и нашите гласачи. Односно, ако ние ги почитуваме најголемиот дел од нивните гласачи албанци, јас очекувам тие да ги почитуваат најголемиот дел од нашите гласачи македонци. Не би сакал да се доведеме во една ситуација каде што ќе разговараме на основа на ултиматуми. Тоа не е добро. Тоа е погрешно. Во партнерството мора да има диалог. Конструктивен диалог и диалогот да се темели на аргументи. Никој не е против Европската унија. Напротив, јас сум прв кој што сака Македонија да види во Европската унија. Но не можам да го прифатам аргументот дека тоа е, тоа на маса е, земи или остави. Не, тоа е ултиматум и тоа нема никаква врска со европските вредности. Ниту пак јас сум учествувал, ниту пак ВМР учествувало во договарањето на тој ултиматум. И уште повеќе, сме се понудиле да бидеме дел од тој процес, не одбиле. И сега, не може ВМР и македонскиот народ да ги плаќа грешките на некои неразумни и неискусни политичари.